Почитувани граѓани, почитувани новинари. Политиките на владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев во поглед на унапредување на човековите права и слободи и демократскиот амбиент во континуитет се препознаваат од релевантни меѓународни организации. Последна потврда за тоа е извештајот на Freedom House, кој нотира дека Република Северна Македонија постигнала напредок во демократскиот резултат од 3,75 на 3,82 рейтинг, со подобрување во областите на националното демократско управување и изборниот процес. Freedom House, почитувани, потенцира дека Република Северна Македонија е единствена земја во демократскиот напредок во Западен Балкан. Напредокот на нашата држава е втор најдобар резултат во Европа од вкупно 29 земји кои се анализираат во овој извештај. Во извештајот е нотирано и дека владата на премиерот Зоран Заев ги поправа институционалните штети нанесени од десничарските претходници и додава дека сѐ уште има шанси да донесе уште демократски придобивки. Извештајот на Freedom House, како и претходните извештаи на ГРЕКО и Стејт Департментот, се силни меѓународни признанија за одговорното, транспарентното работење на владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев. Овие меѓународни признанија се потврда дека сме на вистинскиот пат, но се и дополнителен мотив за институциите за уште поголема демократизација на општеството, уште поголема транспарентност, но и позасилена борба против корупцијата и владеењето на правото. Како партија предводник на реформите, почитувани, продолжуваме да носиме и реализираме мерки и политики што значат развој, интеграција и напредок на сите полиња. Ви благодарам.